Современиот балетски перформанс „Будење“ во Центарот Кенеди беше придружуван од музика изведувана во живо. „Years of My Pilgrimage“ од Франц Лист за соло пијано, маестрално, македонскиот пијанист Никола Паскалов. Спектакл кој не остава простор за рамнодушност. Голем престиж да се настапува на ваква сцена како што е Кенеди центарот. Ова ми е веќе мој четврти пат кај што настапувам и морам да признам дека веќе почнувам да се осеќам како дома на оваа сцена. Какво е чувството кога го изведуваш Франц Лист? Лист е голем виртуоз, голем композитор и секогаш е голем предизвик да се свири, особено вакво и виртуозно дело како што се овие дела кои што ги изведува вечерва. Секогаш предизвикува голем ефект кај публиката, но морам да признам дека и ова беше за мене прво искуство каде што соло репертоар напишан за соло пијано беше придружен со една кореографија на Bowen Dance Company, која што му даде нов поглед или нова перспектива на истото дело. I don't know any pianist who can play the Franz Liszt like he can. It's incredible. Кореографот Луси Бовен Меколи е уметничка директорка на танцувачката компанија Бовен Меколи. За Гласот на Америка објаснува зошто вклучува настапи во живо на музичари кои внесуваат поинаква боја во доживувањето. I appreciate what musicians bring to the table. Битно ми е кога музичарите внесуваат нова енергија на сцената за време на перформансот. Кога ја креирав изведбата пред една година, се распрашав кој може да го долови Франц Лист на сцената и сите ми рекоа дека има само еден пијанист во градот, а тоа е Никола. И, како што вели кореографката Луси, маестро Никола брилијантен на сцена. И само во негов препознатлив стил на музицирање го долови Франц Лист и беше испратен со стоечки овации од Центарот Кенеди.